Пред само еден месец, од оваа иста говорница, заедно сите ние го најавивме решавањето на деценискиот проблем со квотите за лековите во аптеките. Овој месец веќе и самите граѓани може да се уверат. Имаме достапни лекови во текот на целиот месец. Посетата на аптеките и разговорите со граѓаните тоа го потврдуваат. Квотите за лековите од 1 октомври се укинати на територијата на целата држава. Повеќе нема редици на чекање пред аптеките првите денови во месецот, кој што беше присутна појава. Нема повеќе паника и страв кај граѓаните дека ќе останат без неопходните лекови. Сега веќе во било кое време од денот, во било кое време од неделата и во било кое време од месецот, имаат лекови од позитивната листа. Ова е голема и многу важна работа. Со новите промени кои што се дополнително направени, а беа објаснети од директорите на фондот, дефинитивно, дури и недостигот на оние и поскапите лекови, па и другите, е целосно компензиран. Што значи имаме целосно, 100-процентна и временска и количинска покриеност на неопходни лекови. Со сите овие мерки, како и со сите други мерки што ќе следуваат, Владата на Република Северна Македонија останува посветена на изградба на достапен, квалитетен и долгорочно финансиски одржлив систем на здравствена заштита, со посебна грижа за достоинствена здравствена професија, со граѓаните во центарот на здравствениот систем. Дали продолжуваме со квотите, односно целосно се укинати? Целосно се укинати. Сакам да ја испратам пораката дека видовме одредени девијантни појави, зајакната е контролата. Тие девијантни појави се веќе откоренети. Целта ми е да испратам порака до сите да го почитуваат строго законот. Ако се почитува законот, дефинитивно гледаме дека фондот со мало зголемување на буџетските пари може целосно да ги ослободи квотите во државата. Секое буџетирање, при ребаланс на буџет и при нов буџет, ние го зајакнуваме Фондот за здравство, заради тоа што нема поважна работа од здравјето на луѓето и секако се обезбедени доволно средства за оваа мерка да биде unlimited, значи неограничена, целосно, дури соопштија директорите денеска, и ја зајакнуваме од 16 на 18%, повеќе пари за одреден број на лекови и дури осврт на поскапите лекови кои што исто така се потреба на граѓаните, значи квоти повеќе нема. Контролите продолжуваат, зајакнети, за да нема било какви шпекулативни или било какви недозволиви, така да кажам, законски однесувања, но можам да кажам дека во рамките на тоа што го очекувавме, една мерка успешно ја спроведуваме.